Добар ден на сите, почитуван министер Шаќири, почитувана директорка на Основното училиште Браќа Миладиновци Струга, госпоѓа Жута, почитувани наставници во училиштето, почитувана заменичка директорка. Денеска имав навистина убави неколку посети во Струга и тука сме за убави нешта. Првата убава вест за Стружани, што пред малку ја соопцифтова, беше пуштањето во употреба на реконструираниот затворен базен, а сега заедно со министерот Шаќири сме тука во Основното училиште Браќа Миладиновци, каде ја означуваме завршената реконструкција на училиштето. Стружани, но и сите граѓани на нашата држава имаат право на пристојни услови за живот, а наша обврска е тоа да го исполним. Ово училиште е вистински пример за мултиетничност и за успешен соживот. Во изминатите 5 децении тука растели и се образувале генерации и генерации, учејќи на својот мајчин јазик, на македонски, на албански и на турски јазик. И на тој начин ги негувале различностите и взаемната доверба и почит. Денес во училиштето има над 1200 ученици, кои исто така се од различна етничка припадност, меѓутоа можевме да се увериме на часовите кои што ги посетивме, дека работат, учат заедно и разменуваат многу убави работи и многу убави настани од нивните култури кои што подоцна заедно ги учат. Со буџетски средства од над 660.000 евра извршено е комплетно внатрешно реновирање на училниците и ходниците во училиштето, кое доби и термоизолациона фасада на објектот, како и комплетно нови подови согласно стандардите за образовни науки. И особено ми е драго што овде гледам насмејани детски лица и задоволни родители од новите услови кои ги овозможивме со целосна трансформација на ликот на училиштето. Дополнително ги посетивме и кабинетите по природни науки, кабинетот по биологија навистина е опремен со сите средства кои што се потребни за успешно предавање, а тоа го кажа и учениците и наставниците кои што имавме можност да ги среднеме. Правото на образование и квалитет во образованието не смее да биде привилегија. Образованието е еден од нашите главни столбови и затоа вложуваме напори и средства за негово постојано подобрување и усовршување. Бидејќи без образовани генерации нема прогрес. Затоа инвестираме во современи училишта и во квалитетен наставно-образовен процес. Само во последните 2 години, со реконструктивни активности кои беа обезбедени со буџетски средства, опфатени се 120 училишни објекти, а изградени се 43 училишни спортски сали во основни и во средни училишта. Градиме нови училишта на секаде низ државата и ги доградуваме постојните објекти. За основните училишта обезбедивме мебел, а набавивме и комплетно нови кабинети по природни науки, како и опрема и нагледни средства по историја и географија. Преку грант од Банката за развој на Советот на Европа во висина од 3 милиони евра, предвидена е реконструкција на 30 подсоешки училишни спортски сали во основни и средни училишта и набавка на нова спортска опрема за вкупно 50 спортски сали во состав на основните училишта. Дел од пренаменетите 32,5 милиони евра буџетски средства за општините, односно над 6 милиони евра, се токму за проекти наменети за реконструкција и изградба на училишта и спортски сали во оние општини каде што е најпотребно. Ги подобривме условите и за наставниците, кои се втори родители на нашите деца, за да ги стимулираме и на личен, и на професионален план. Создадовме услови за нивно континуирано усовршување и за зголемување на нивните плати, за околу 40% само во последните 2 години, а кумулативно покачувањето е околу 55%. Не го заборавивме административно-техничкиот кадар. Околу 4700 лица, кои добиваа износи помали од 18.000 денари, сега имаат зголемени плати и со измените на законот за минимална плата. Граѓаните заслужуваат подобро образование, подобро здравство, подобри патишта, подобар живот. Сето ова ни е толку близу, како никогаш до сега. Европската Унија, која што е наш главен партнер, е на чекор од Република Северна Македонија. А тој чекор зависи само од нас овој пат. Да ја прифатиме шансата и да донесеме европски квалитет на живот дома. И верувам дека ние можеме и дека тоа ќе го направиме. На крајот, на сите дечиња, на сите наставници и на целиот кадар од училиштето, им посакувам успешна настава во годината што следува во реновираните простории,
многу здравје и многу среќа во нивните семејства. Да имаме уште многу поводи за славење и за одбележување. Воедно, посакувам среќна нова година на сите присутни и бројни успеси на сите полиња во идната година. Ви благодарам и честитки уште една за целиот наставен кадар, за директорката, за меничката директорка, кои навистина се прекрасни и денес беа прекрасни домаќини и за мене и за министерот Шаќири, кој што е и ученик на ово училиште каде што започна со своите први образовни почетоци. Ви благодарам.